6 декември е 340-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 25 дена. 1927 година почина Ефрем Цветков Каранов, собирач на македонски народни умотворби. Тој е значаен популаризатор на македонското народно поетско творештво. Каранов е основач и претседател на Македонското емигрантско друштво во Ќустендил, прво од таков вид во Бугарија. 1929 година. Во Република Турција жените беа изедначени со мажите во поглед на правото на глас. 1941 година. Почна контраофанзивата на силите на Црвената армија против германските сили на фронтот пред Москва. На фронтот, широк 300 километри, беа пробиени германските линии. Нацистичките дивизии беа прегазени или опколени, а подоцна и разбиени. 1942 година, кај селото Папрадиште, Велешко, партизанскиот одред Димитар Влахов беше нападнат од бугарската полиција. Младата партизанка Невена Георгиева Дуња, која се бореше во првите борбени редови на овој одред, беше смртно погодена од фашистички рафал. Родена е во Скопје на 25 јули 1925 година. 1960 година почина Јордан Тренков, македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, деец на Бугарското тајно револуционерно братство и Македонската револуционерна организација. 1968 година во Велес се одржаа првите детски Рацинови средби, манифестација во чест на ликот и делото на македонскиот поет Кочо Рацин, а покрај тоа има за цел да го афирмира детското литературно и ликовно творештво. 2011 година, на 52-годишна возраст почина Гоце Арнаудов, познат македонски пеач на народната музика. На 10-годишна возраст почна да свири гитара и да пее во групата на неговиот татко. Пет години беше прогласуван за најпопуларна личност на Македонија, а учествата на Фолк Фест Валандово му донесоа 22 награди. Ќе остане запаметен по песните „Ех да беше стрела песната“, „Дали чекаш, стара мајчице“, „Ке пијам, ке лумпувам“, „Свири мајсторе“ и многу други.